Почитувани православни верници, ми причинува неизмерно задоволство од името на Македонската православна црква Свети Климент Охридски од Порт Кембла и манастирот во градба Света Петка од Кембла Грейндж на сите вас да ви ги честитаме великденските празници, нека Господ Бог ви подари многу здравје, љубов, среќа и се што ќе посакате да ви се оствари. Воедно, огромна благодарност до Единствената македонска музичка телевизија INTV за сите промоции кои ги објавува и промовира. На ден 25 април, недела, пред големиот празник Великден, е празникот Цветници. И по тој повод, манастирот Света Петка од Кембла Грейндж организира голем манастирски собир со почеток во 11 часот и 30 минути со македонска музика и богослужба. Значи, недела на 25 април со почеток во 11 часот и 30 минути. Дојдете да уживате во природните убавини и цветната градина која ќе ве одушеви на местото каде се гради престижниот манастир Света Петка Кембла Грейндж. Сите сте добродојдени, со Господ напред ве очекуваме на 25 април, недела во 11 часот и 30 минути.